Во многу нели тивка атмосфера, без кавги беше усвоена денеска методологијата според која што ќе се наблюдуваат медиумите за време на изборниот процес, едногласно, како што каже и ти во најавата, и според она што може да се каже дека и дефинитивно нема во контролата да влезат порталите, како што кажа од Агенцијата за медиуми, за тоа, за да можат да се контролираат порталите, интернет порталите, ќе треба да се направат законски измени. Тие веќе уште во јануари побарале до надлежното Министерство за правда, меѓутоа си уште одговор од таму нема. Значи, 100 дена пред избори, некаде ако изборите се во декември, мониторингот стартува со од почетокот на септември, ќе се прават три извештајни циклуси ќе има. Е, сега она што е битно е дека во првиот кој што ќе се состои од наблюдување 10 дена, ќе се контролираат 10 прилози и дозволени се 10 грешки. Во следните два извештајни периоди, исто од 30 дена, ќе бидат дозволени само 5 грешки, значи ќе се преполоват, можноста се преполовува во грешењето во прилозите. Тоа е така затоа што им се остава на медиумите време да се прилагодат во своето известување, а исто така и со на тој начин ќе се согледа тенденцијата на медиумот дали известува во корист на власта или пак во корист на опозицијата. Максималната казна тука за медиумот, доколку се огреши, како што кажав, повеќе од 10 пати е 4000 евра. Формулацијата граѓански организации, коалиции отпаѓа и тука, или сојузи кои што ја поддржуваат власта или опозицијата отпаѓа и тука се менува во други субјекти. Методологијата исто така предвидува во наблюдувањето да влезе и вкупното време на носителите на државните функции, така ќе се мерат, значи, сите активности на државните носителите на државни или пак на локални функции, и во еден информативен блок, доколку има 20 минути известување за власта, тогаш половина од ова време, значи 10 минути во вестите, треба да биде запазена и опозицијата. Ќе се мери и активноста на преседателот, само кога неговите изјави се во контекст на внатре политичките случувања, а кога тој, например, оди негде на дипломатско патување или кога дипломати доаѓаат во земјава, тогаш тие активности нема да се мерат. И на крај агенцијата ги повика медиумите да бидат упорни во поканите на гостите од другата страна и ги повика и експертите и аналитичарите да не одбиваат покани за гостување во ниту еден медиум. Што се однесува за адхок комисијата, и денеска има средба четворицата членови на адхок телото, меѓутоа до договор не се дојде, значи си уште не е избран петиот член, најверојатно и нема да биде избран, тие ќе паузираат во текот на викендот и доколку во до вторник не најдат решение, тогаш најверојатно и политичките партии ќе треба да стапат на сцена во однос на ова прашање за можностите за избор на петиот член.